Денеска ние 78 граѓански организации и иницијативи упатуваме ново писмо до меѓународната заедница, во кое не само што бараме доследно спроведување на реформите, туку и укажуваме на тоа дека инсистирањето само на датум за избори, без претходно спроведување реформи за фер и демократски избори, може да доведе единствено до продлабочување на политичката криза во државава. Поминаа повеќе од 7 месеци откако Европската комисија ги усвои итните реформски приоритети и експертските препораки од извештајот на Прибе. За жал, во овие 7 месеци не бевме сведоци на вистински реформи кои требаше да доведат до надмидување на политичката криза во Република Македонија. Наместо почитување на темелните вредности на ЕУ, се уште сме сведоци на недемократски процеси, непочитување на човековите права и газење на Уставот на Република Македонија. Наместо конструктивен политички диалог меѓу власта, опозицијата и граѓанското општество, сведоци сме на донесување еднострани одлуки. Наместо владење на правото и почитување на принципот на поделба на власта, сведоци сме на политичко самоволие и узурпирање на законодавната и судската власт од страна на извршната власт. Наспроти барањата на Европската комисија за итни реформи, за жал, констатираме дека во последниве 7 месеци не се преземени конкретни чекори за деполитизација на судството. Нема јасни сигнали дека функционира судскиот и парламентарниот надзор над УБК, ниту дека е прекинат директниот пристап на УБК за пресретнување на комуникациите. Се попречува и обструира независноста на регулаторните и надзорните тела. Нема конкретни мерки за департизација на јавната администрација. Не се преземени мерки за оделување на државните од партиските активности. Не се испочитуваа ниту конкретните експертски препораки кои требаше да овозмажат и гарантираат фер и слободни избори. Нема судска, ниту политичка разрешница за директното политичко влијание во изборните манипулации. Конституирањето на Државната изборна комисија доцнеше 4,5 месеци и оневозможи истата ефективно да ги истражи обелоденетите нерегуларности од предходните избори. Не се навремено адресирани недостатоците кои се констатирани во поглед на избирачкиот список. Наспроти препораките за надминување на сериозната медиумска криза во Република Македонија, сведоци сме на незино продлабочување. Се уште се видливи нездравите врски помеѓу главните медиуми и владиниот врв, кој продолжува да ја игра улогата на главен уредник на вести во медиумите, кој ги корумпира или контролира. Продолжи политичкиот притисок и заплашувањето, како и говорот на омраза и потикнувањето насилство кон критичарите на власта. Јавниот сервис не покажува никакви знаци на непристрасно и независно известување во функција на јавниот интерес. Медиумската криза се продлабочи и со синхронизираната смена на неколку главни уредници. Посебно загрижувачки се и постојаните обструкции на работата на специјалното обвинителство, кое требаше да има целосна автономија во истражувањето и гонењето кривични дела, поврзани и кои произлегуваат од содржината на неовластеното следење на комуникациите. Во услови кога не се остварени основните реформски препораки и кога не се изведени пред лицето на правдата учесниците во изборниот криминал, сметаме дека е скандалозно едностраното, самоволно и противуставно донесување одлука за одржување избори на 24 април годинава од страна на собранието во отсуство на поголемиот дел од опозицијата. Не помалку скандалозно е и неосудувањето на ваквата еднострана одлука од страна на Европската комисија, што може да се свати како поддршка на политичкото самоволие. Скандалозно е инсистирањето на датум за избори, ставањето во втор план на итните реформски приоритети и игнорирањето на апелот на голем број граѓани и граѓански организации кои бараат остварување на реформите за фер и слободни избори.
Почитувани, токму вие повикувавте на почитување на основните вредности на кои е втемелена Европската Унија, како предуслов за надминување на политичката криза во Република Македонија. Тоа се демократијата, еднаквоста, почитувањето на човековите права и владењето на правото. Токму вие јавно повикувавте да бидат постигнати суштинските стандарди за демократско владење, да биде обезбедена транспарентност во јавните работи, да се гарантира слободата на медиумите и да се засили борбата против корупцијата. Токму затоа, ние, граѓаните на Република Македонија и носители на суверенитетот, бараме од вас доследно да се придржувате до основните вредности на кои е втемелена Европската Унија, а за кои тврдите дека се во основата на итните реформски приоритети и експертските препораки од извештајот на Прибе. Да останете доследни во инсистирањето за спроведување вистински реформи за фер и слободни избори. Инсистирањето само на датум за избори, без претходно да бидат спроведени реформи за фер и слободни избори, може да доведе само до продлабочување на политичката криза во Република Македонија. И јасно да го осудите едностраното, самоволно и противуставно донесување на одлуката за одржување избори на 24 април. Ние, граѓаните и активистите од граѓанските организации, очекуваме Европската Унија и натаму да биде наш сојузник и партнер во борбата за демократизација на Република Македонија. Во спротивно, со жалење ќе мораме да констатираме дека Европската Унија станува соучесник во газењето на демократијата, човековите права и владењето на правото во Република Македонија. Без исполнување на основните услови за слободни, фер и демократски избори, што подразбира нужно одложување на постојниот датум, ние како граѓански активисти немаме друга опција, освен да повикаме на бојкот на изборите закажани во април и на масовни протести против режимот кој продолжува да ги гази демократијата, човековите права и владењето на правото во Република Македонија.